Завршува метеоролошкото лето, нема повеќе температури до 40 степени. Синоптичарите децидни, температурите опаѓаат. Нестабилно време со врнежи од дожд не очекува до крајот на седмицата, а особено и ветровито во четврток и во петок. Како што истакна дежурниот синоптичар Јулијана Фидановска-Мишковска, опаѓање на температурите ќе има во текот на викендот, со што дневната ќе биде во просекот од 27 до 33 степени. Таа едногласно тврди дека највисока температура во текот на оваа седмица ќе има во петок, во Штип до 36 степени. Од утре ќе имаме претежно стабилно време. Утре се очекува во крајните југоисточни предели да има изолирана појава на нестабилност со краткотраен пороен дожд, појава на ретки грмежи, но ќе имаме до петок пораст на дневната температура, особено, значи, во четврток и во петок, кога дневната температура ќе биде во интервал од 30 до 38 степени. Ќе биде доста и ветровито, особено во четврток и во петок, ќе дува умерен до засилен ветер од јужен правец. Веќе во деновите од викендот повторно ни следува променлив период, променливо облачно со сончеви периоди, ќе има и услови за повремен локален дожд, појава на ретки грмежи. Ветерот ќе го промени правецот во северен, долж по Вардаријата повремено и ќе засилува и ќе имаме опаѓање на дневната температура. Веќе во деновите од викендот, во интервалот 27 до 33 степени. Стабилно време не очекува од следната седмица, потенцираше Фидановска-Мишковска. Вели дека во Штип дневната температура ќе биде до 34 степени. Во почетокот на новата работна седмица ќе ни следува период на стабилно време, а во однос на температурите тие ќе бележат тенденција на пораст, но нема да бидат така високи, значи не се очекува да се надмине 35-тиот степен, особено долж по Вардарието и во југоисточните делови и Скопската котлина. За Штипскиот регион, дневната температура највисока во четврток и во петок, до 36 степени, во деновите од викендот ќе имаме тенденција на опаѓање, а во новата работна седмица дневната температура повторно ќе биде во пораст, околу 33, 34 степени. Во текот на следната работна седмица не очекува стабилна временска состојба со температури кои ќе бидат во просекот за веќе и четвртата декада од месец. Инаку, како што дополнително истакнуваат метеоролозите, заклучно со овие промени завршуваат пеколните температури. До крајот на месец август времето ќе биде доста променливо, а во текот на месец септември времето ќе биде со идентични температури кои нема да го надминат просекот.